Ова е приказна за свилената буба. Таа што ткае свилени шами, свилени чорапи, машли, шалчиња, блузи, панталони, палта, а и свилени човеци. Свилената буба се ценеше себе си. Сакаше во височина да се вивне. Затоа тргна на долг пат да го облекува светот. Стигна и во нашиве краишта. Така ја запознав и јас. И мене ми се допадна и тргнавме заедно. Тргнавме заедно по модни ревии, галерии, изложби, кастинзи, музеи. Сакаше да го облече светот. Во една прилика, во нашиот град се одржуваше голема модна ревија на познат моден дизајнер. Се влегуваше само со покани. Стотици лимузини довезуваа познати модисти, помодари, бизнисмени, политичари. И тука случајно поминавме со свилената буба. Ех, ова може да биде интересно. Посакавме да влеземе. Се искачивме по скалите и горе не запра униформиран портир. Треба да имате покана, мадам Монсие. Покана немавме. Тогаш еден джентлмен свика: Пусти ја! Таа е свилената буба. Таа нема време за покани. Таа е тргната на долг пат и мора да ги искае сите свилени платна. И само што влеговме на модната ревија, мене ми се закачи една кокица. Ја сакам да бидам модел. Види само какво имам тело, глава, нозе, гради. Сакам да ти позирам. Гола ли? Даде. Ама јас не сум сликар. Јас бев манекенка. Сега сакам да станам сликарски модел. Мора да е тешко. Треба да се соблекувам пред сликарот и студентите. А јас сум срамежлива. Ама човек не се навикне. Немам искуство. Првиот пат ми беше тешко. Но сликарот ми покажа, се соблече и ми рече... Еве, гледаш, не е тешко. Модната ревија заврши. На симнување по скалите не запреа новинари. А, ви се допадна ли модната ревија? Да. А што најмногу ви се допадна? Жената на дизајнерот. Ги напуштивме модистите, бизнисмените, политичарите. Еве не, мене и свилената буба пак на улица. Таа прелетува преку плоштадот, ја продолжува незината мисија да го облекува светот. Јас опијанет од среќа, исполнет до врв, лебдам. Одам во височина. Мокен сум. Ми беше убаво со свилената буба, па заборавив дека има луѓе околу мене што ме гледаат и зборат за мене. Не се обзрнував наназад, се само бендисав. Ги гледам и слушам само тие околу мене, а тие ме бодреа, а јас се качува во височина. Кога се искачив на врвот, гледам пред мене еден полжав. Офлеле полжавче, како ти се искачи овде на врвов? Со лигавење.